Да, продолжуваме со емисијата. Како што најавивме, тука е господинот Димче Велев, председател на Сојузот на диабетичари на Македонија. Добро дојавте во студио 10, господине Велев. Добро утро, добар ден и добро ве најдов, благодарам на покадата. Да, вие неодамно одржавте една тркалезна маса, требина, бубрежни компликации кај диабетес, одржавте со цел да се подигне јавната свест за ова прашање и кај луѓето кои ја имаат состојбата, но и за генералната поширока популација. Што произлезе од оваа требина? Така, на оваа тркалезна маса следеа две истражувања, едно генерално од пред две години, и сега имаш оваа година онлайн истражување, каде што пациентите кажуваат со кои проблеми, со кои потреби се соочуваат, од основно, од примарно до терцијално здравство. Што е тоа што недостасува, што е тоа што нив им треба. Анкетата ја водев и процесот се водеше заедно со експерт од клиниката за нефрологија, одруженијата за нефролози. Тоа е професор доктор Гоце Спасовски, за кој што имам огромна благодарност, го состави прашалникот, го објавивме, ги обработивме податоците и имавме солидна дебата, благодарение на вклученоста на и на доктор Ирфан Ахмети од клиника за ендокринологија и од научно здружение за ендокринолози и диабетолози, од професор доктор Гюлшен Салим, председателката на здружението на нефролози при Македонска лекарско друштво, и доцент доктор Никола Георгиевски, директорот на клиниката за нефрологија, чи тоа е еден сеофатен скрининг, односно поглед кон проблемот. Особено значајност е оваа тркалезна маса за нас како Сојуз, е прв пат и организиравме заедно со Центарот за семена медицина на Медицинскиот факултет за Скопје, после првите две за ретинопатија кардиоваскуларни, кај што они беа вклучени, но сега и директна организација, се со цел да дојдеме до науката, да дојдеме до сериозните потреби и сериозни и можни решенија во блиска еднина, односно веднаш, да се врши трансформација. Значи, сега се во процес на разгледување од цета дискусија таму што се случуваше, 10 препораки. Првата и најважната е дека треба продолжи едукацијата, информацијата за потребите од превенција за бубрежни заболувања, односно бубрежни компликации, не само кај лицата со диабетес. Има зголемување бубрежни компликации кај скоро целата популација, а лицата со диабетес особено се подложни, затоа што знае првите три стадиуми да ги прерипаме, да не ги сеќаваме заради нефропатските промени што се случуваат со свином. А нефропатијата се знае да намали болка, да намали сензитивност и не дури покажен подоцнежен стадиум доколку не вршиме редовна контрола. Да се влие тоа на сите тркалезни маси, генерален проблем во државата и на секаде, ствари гојазност, односно обезноста, да се внимава на обезноста, да се намалува дебелината и да се постојано контролира шекерот, односно диабетот, гликемиите кај лицата со диабетес, особено тип 1, или хроничните тип 2, кои што имаат и хронични болести други. Потреба се идентификува за воведување на повеќе иновативни терапии, медицински помагала и опрема, која што Бобргу ќе преку Фондот за здравство, која што ќе и превенира и спречува развој на хронично бубрежните заболувања. Потоа имаме потреба од надградба на здравствените институции, која стварува збор за ова компликација, првенствено кај клиниката за нефрологија и ендокринологија. Тука ќе треба да се надогради комуникацијата, односно тој годишен преглед што мора да се прави, не само докторите, туку некако да се евидентира и нефрологија, кој ќе забележи лице со диабетес, да го дополнително испита доколку треба, доколку не е дојден за таа, но сепак да го провери претинурија и креатинин, да направат анализа. Следење на параметрите за во примарно здравство и рано рангирање на бубрежните компликации, овде сакам да
потенцирам дека и самата професор на терцијално здравство укажа на дека укажуваат на тоа и вистина е уште пред многу години дека на примарно здравство може кипматичните лекари, семените лекари да и побргу и полесно се контролира бидејќи се тука. Почесто прават контрола нешто сеќаат било какви промени во мокраќа, во сокрвен притисок, со обезност, со тие симптоми кои што обичаено на бубрезите, односно кога се отежното одење или отоци кога се појавуваат. Потоа самите лица за диабетес да си го бараат тој годишен преглед, но да знаеме дека треба на сега веќе е пожелно затоа што има покачување, барам на 6 месеци да бараат проверка на урината или уриноседиментација, или сега има УЦР, односно кетони и протеини, кои што се мерат веднаш. Чи не се чуваме краќе како до сега 24 часа, сега има нови иновативни методи, има нови начини во лабораториите во Македонија веќе. Се надеваме дека многу побргу тоа ќе стасе и во локалните средини, бидејќи сега е само во Скопје на клиника. Баравме и бараме јавно и Министерство и Фонд за здравство тоа побргу да го дисеминира со апарати во лабораториите, чи не да собираат 24 часа, него со рано утринската да се процени протеинурија и албуминурија, за да може пациентот да знае дали веќе има некако проблем. Симптом за апаратак е да го бара до кај му е проблемот да го лечи. Покри тоа, значи, потребна за едукација на медицински кадар, тука беа медицински сестри присутни, кои што кажаа дека, за жал маци, тоа е застанат, запоставено, се извинувам, не е застанато, него запоставено, во едукација како специјалност во работата на медицинските сестри, особено на терцијално и на секундарно здравство, да се подсетат, да се доедуцираат со новите методи, со новите начини за работа. Едукација на матични лекари, таму кај што има потреба, затоа што има некои што нешто може би немаат информација или не ги следат доволно за бубрежни заболувања, а секој ден излегуваат нови иновативни методи. А тие се првата брана, ајде да речем. Да, затоа ќе бараме и за нив поддршка за нивите потреби што ќе идентификуваат. Ако немаат потреба, немаат потреба. И има потреба за истражување и студии, особено за лицата со диабетес во Македонија, недостасуваат повеќе за кај се трендовите и што се случува со превенцијата. Ние знаеме дека има зголемување на од другите, нели, од денот на бубрегот, од Сдружењето Нефрон и другите што работат на темата за нефрологија, дека има зголем број на лица со диабетес, со диализа, хемодиализата како крајен стадиум. Да видиме тоа да се превенира, да се искомуницира, порано да може да се применат терапии, не со условни буџети, туку на по-лесно достапна терапија, иновативна, и преку општите аптеки, и специјалистите да можат да ги препишуваат, за да може пациентите да работат. И оно што што нас не интересира, како Сојуз, за да може да следиме и утре, не само Сојузот, него и државата, а тоа е дека регистерот за оваа заболување треба да се надгради, да се рекомпонира целосно, бидејќи сега оно што може да го најдеме јавно, ние како пациенти, е за диализа. Тој регистер е перфектен. За нас. Доволен за да видиме што се случува. Меѓутоа, немаме податоци нитки регистерот за диабетес, за шекерна болест, како го викаат, нити ваму го имаме кој е трендот и како се движи трендот и на годишно, и на тромесечно ниво. Нашата мисија е квалитетен живот. Или создавање диабетес култура, односно здравствена култура. А тоа значи паѓање, односно смалување на превеленците, тоа е нашиот производ и нашиот резултат. За 2 години, за 3 години да видиме помалку лица со диабетес, помалку лица заболени со хронично заболување. А и оние кои го имаат да може да живеат нормално, значи без да почувствуваат некаква промена. И да не стасат до 5-4 стадиум на работа. Немаме уште многу време, уште некоја минута, само сакам да ве прашам, имаме ли проблем со неосновни недостатоци, проблеми на
пинкала на инсулини, нешто што беше проблем порано. Каква е состојбата со тоа? Состојбата со инсулин е нормална и со антидиабетна терапија. Тоа што остана како проблем со бројката за корисници, тоа ќе биде до 25-та, затоа што така е тендерот. Оно што е наше со лентите и со глукомерите имаме проблем, бидејќи имаме не само што се лоши за тип 2, него се неприменливи со кај тип 1. Тоа не се глукомери што можат да калибрираат овие сензори од кои што се најсовремени, што ги користат децата и младите, и овие што добија сега со тип 1. Какви се, дали применливоста на сензорите сега се живеме каква е, може би е друга тема, е релевантна за разговарање, меѓутоа, на оној што му функционира нормално сензорот, па и приватно да земе со овие Тајсонов, не може да калибрира. Не е релевантен, не спојливи се. Тоа што ова е сосема стара технологија, која што врска нема со иновативна технологија за мерење гликемија, кај CGM-ите, па и со новите апарати. Зашто е проблем на кој треба да се работи? Ние работиме, ставивме новиот министер, прв ни беше Приканскиве, Старонов, да. За нас е, да, и новиот директор на Фондот за здравство, очекуваме следва веќе трет месец таму, за да им кажеме за нашите потреби целосни, особено затоа што 25-то очекуваме да се стојат на зборот кој што го дадоа и на изборите, а и предходно, дека ќе има промена на системот на достапност на глукомери, дека тоа ќе биде многу директно, односно глукомерите ќе си ги дозимаме во аптека, соодветно на процедурите во кои што ќе ги постават протоколите. И оно што сакам да кажам најново, преку нашето зачленување во Интернационалната диабетолошка федерација или IDF, оно што го видовме во регионот, да не одиме подалеку, Косово, Албанија, вклучувајќи го Косово, која е нова држава, ние со тип 1 и тип 2 имаме најмалку ленти по пациент. Годишно. Значи, тоа ќе треба да го разговараме, да, за да може да навреме го менеджираме квалитетно диабетесот. Да, добро. Господин Велев, ви благодарам за гостувањето, за информациите. Еве да ги подсетиме и надлежните, ги држиме за збор, како што кажавте, и се разбира, ќе ја следиме состојбата. Ви благодарам. Благодарам вас. Со ова интервју со господин Димче Велев, председателот на Сојузот на диабетичари, го завршуваме и ова Студио 10. Почитувани, ви благодариме на довербата и на вниманието и останете со програмата на Телевизија 24.